Договорот за транзицијски период, посочен од еврокомесарот Јоханес Хане, не позна термин во уставното право и политичкиот систем, но тој може само да значи време во кое влада, за чиј состав четирите партии ќе се договорат, ќе ги подготви не само изборната регулатива и самите избори, туку и регулативата која е нотирана во последниот извештај на Европската комисија за Македонија. Согласни беа експертите кои дебатираа во топ тема на Телма. Изборот на придавката транзиционен период упатува може би и на формирање на некаква транзициона влада од било каков карактер или, ако сакате, некаква преодна влада од било каков карактер и, веројатно, ако сега е договорен терминот, секогаш, обично, април е погоден месец, пролета за избори, тогаш може би наследната средба ќе се договори карактерот на владата, што ќе ги спроведе прашањата што тој ги наброја како тема. Партиските лидери кои не дадо изјава очигледно не се задоволни од почетниот компромис и ќе треба дополнително веќе идната недела во Брисел да се согласат на нови попуштања од своите позиции, вели професорот Осман Кадриу. Тој забележува дека рокот од 10 месеци ќе биде мошнек ус период за бројните задачи кои очекуваат владата, се едно во која форма ќе биде таа, на полето на правото и системските закони. Та влада покрај надлежностите што ги има владата по уставот и законите на нашата земја, таа ве молам има сега, ќе има дополнителни активности, дополнителна агенда, динамика на активности со рокови фиксирани, кои треба да ги спроведе и то успешно да ги спроведе, за да може да се преземат и соответни мерки за излегување од кризата. А за излегување од кризата, таа е таа влада која треба да интервенира во конкретните институции на државата. Кадриу нагласи дека ќе треба партиите и лидерите да се согласат за промена на личностите кои носат клучни функции во обвинителството и во судството, од кои ќе се очекува процесуирање на случаите кои значеа продлабочување на кризата. Парламентот останува клучната институција и тој ќе мора ефикасно да работи. Изборот, и тоа се нагласи и овде, ве молам го врши парламентот. Парламентот е политички орган. Ниту еден друг орган не е легитимен да изврши избор на влада, а таа да биде легитимна, законита, уставна. Таа мора да има поддршката, а со тоа е изборот од самиот парламент како законодавно тело и како политички орган. Без оглед каква ќе биде владата, таа има, ќе има политичка, ќе има одговорност пред парламентот. И ниту една влада, како сакате, наречете ја и ставете придавка, не може пак никому да не одговара, ниту пак може легитимитетот некому да му извира од умот или од знаењето единствено. Значи, сепак, овие кои луѓе кои сега разговараат и преговараат можат да предложат луѓе кои не се партиски. Инаку факт е дека ќе мора да дојде до некое политичко примирје, не знам какво, сепак се тоа политики на партиите, доколку дојде до формирање на еден нов субјект во кој и тие би учествувале и доколку се одвива така како што ќе се договорат. Тогаш мислам дека и бомбите ќе престанат, мислам ќе престане активноста околу објавување на бомбите, а тоа ќе биде и повод и причина, а и оправдување за Социјалдемократскиот сојуз да се врати во парламентот. Експертите се согласни дека разговорите во Брисел ќе бидат клучниот момент дали ќе се договори во каков состав владата ќе работи до изборите, а со тоа дали ќе дојде и до релаксирање на политичката ситуација.